Вчера во рамки на првото коло од третата македонска фудбалска лига Север се одигра мега дербито меѓу БВК Конјери Шкенди Рачиново, кое заврши со триумф за екипот од Рачиново со 0-2. Надпревар кој можевте ексклузивно само на Емне телевизија да го следите во живо, при тоа за прв пат гледачите на Емне телевизија има можност надпреварот да го следат со македонски албански коментатор. Нокаут Даути Парати Трпески. Парати е Трпески. Минута е 36, 36. Вратена топка до Трпески. Тој пак враќа до Мустафа. Со ова се овозможи и гледачите од албанска националност да го следат над преворот со коментатор на нивниот мајчин јазик. Честитки до екипата на Шкендија Рачиново за победа, денешната победа во дербито со ПВК. Вие рековте мега дерби, јас може да кажам дека беше ова мега пренос за наши услови, како например мала и нова телевизија. Денеска да вршиме пренос на два јазика, на македонски и на албански, ово нешто ново во македонското спортско новинарство. Беше емоционално, интересно. Мислам дека одлично си ја завршивме денеска работава. И честитки до техничката реализација, до МНЕТ, за професионалноста, за перфектноста што денеска се случуваше во теренот во на БВК. Јас мислам дека нешто што ретко се деси во македонскиот спорт, но јас мислам дека вака да продолжиме и натаму. Нашите читатели и гледачи што не гледаат преку Open TV и преку Mnet со задоволство ја пречека овој директен пренос на два јазици. Мислам дека ова беше нешто невероватно за наши услови. Емнет како регионална телевизија веќе неколку сезони пренесуваат превари во живот втората и третата македонска фудбалска лига, со што веќе овие две лиги добиваат медиумски простор кој во минатото го нема. Повеќе тесно дека ова што го прави Емнет телевизија со преносите на втората и третата македонска фудбалска лига стана многу попопуларни отколку првата лига. Денешниот надпревар кој што практично беше мега дерби, а како што вие кажавте мега пренос помеѓу БВК Конјери Шкенди Рачиново, е дека потврдата со тие два коментатори на македонски и на албански јазик е тоа што телевизија не се стреми да биде се уште подобра и подобра од мала регионална телевизија која што веќе стана препознатлив симбол во спортот во на ниво на цела Македонија, со овие преноси, со графиките кои што се дадени, со гостите, со соработката која што имаме со вас, така да ми се чини дека ети граѓаните од албанска популација ќе имаат можност на својот јазик, на мајчиниот јазик да ги гледаат овие мега дерби на свој коментатор, така да ми се чини дека ова е само една скалило плюс кој што ќе оправи кон тоа што се стреме да бидеме што е можно поголеми веќе во фактот дека нели ги пренесуваме тие надпреварот втора и трета македонска фудбалска лига. Ова беше прв надпревар во третата македонска фудбалска лига кој истовремено одеше на македонски и албански коментатор. Емнет како регионална телевизија стана препознатлива на секаде во Македонија кога е во прашање спортот, овозможувајќи им на гледачите да имаат и комплетна статистика и графика од самите надпревари со најдобри моменти од надпреварите преку комплетни извештаи од истите.